Младотурската револуција и парламентарниот систем почнаа во Македонија, поконкретно во Битола, од каде што потекнуваат и најголемите интелектуалци од тој период. Ова се дел од изјавите на академиците од Институтот Ататурк од Истанбул, кои во земјава присуствуваат по повод 100 годишнината од Младотурската револуција. Договорено е да се изработи заеднички филм за културните богатства на Битола. Стефче Ветревски. Посебно задоволство е да се биде во Битола, местото каде нашиот татко Мустафа Кемал Ататурк го добил идентитетот. Нема човек во Турција што не знае за Битола. Од првите ученички денови децата учат за неа и земјата од каде потекнуваат нашите интелектуални корени. Затоа ние Младотурската револуција ја гледаме како заедничка, како што заеднички сега по 100 години треба да ги сплотиме силите за влез во европското семејство, порачаат турските академици. Во историјата во време на Османската империја, Македонија, тлото на Македонија била центар на интелектуалноста и цивилизацијата и културната, модерната страна на турската нација. Амбициозниот битолски градоначалник средбата ја искористи и за обезбедување на нов проект. Договоривме еден филм да направиме за големото културно наследство на Битола, чие што финансирање ќе го направат тие преку нивната академија и се разбира дека ќе ни овозможната релација со Лондон. Освен во филмот, соработката реално ја гледаме и во туризмот, затоа што нема човек кој нема роднина од овој крај, а со времувањето на двата аеродроми го нудат тоа, додадоа гостите. Некои од нив за прв пат во Битола не ја пропуштија можноста да ја посетат спомен собата на Ататурк и да прошетаат низ битолските улици. Почестени сме што сме гости на Република Македонија, а лично јас посебно сум задоволен што за прв пат сум во Битола и имам можност да вдишам од воздухот што го вдишал нашиот голем државник, да прошетам по дел од местата по кои тој се шетал, а сега се значајни историски споменици, места кои луѓето на Турција ги запознаваат преку најгледаната филмска серија Збогомир Мелија, рече председателот на Турското собрание Чоксал Топтан, додавајќи дека треба да почнеме повеќе да правиме и за соработката на економски план. При нивното школување во основното училиште се разбира дека учат прво преди се за Анкара како главниот град, потоа се разбира како Истанбул како втор. Меѓутоа веднаш потоа доаѓа и Битола, каде што се школувала Ататурк, каде што во овие краишта е роден и таткото на Ататурк. Ова се почетоци на една прекрасна соработка меѓу двете земји, а посебно меѓу Турција и Битола, затоа што навистина после присуството на председателот на Турција, господин Ѓул, ова е практично на некој начин воспоставување на повторна една директна врска меѓу Битола и Турција. Високата турска делегација ја посети и спомен собата на Мустафа Кемал Ататурк, каде првиот човек на собранието своите чувства ги запиша во книгата на посетители, а потоа ја посети и екипата што ја снима филмската серија Збогомир Мелија.